Protestite protiv otvaranja na rudniku od Iluvica Štuka se intenzivirata. Glas za zdrava životna sredina, glas protiv otvaranja na rudnikot na smrta. Беа дел од парулите кои може да се слушнат и видат на последниот протест на кој присуствуваа и многу млади. Овој видеоподкаст на Република го посветуваме на проблемите со кои се соочуваат жителите на Новосело и Босилово. Гости во студиото се господинот Костадин Ристоманов од невладината организација Здрава Котлина и Еко Долина и Маја Морачанин, председателка на ДОМ. Во студиото беа поканети и представници на Euromax Resources, компанијата која што има концесија да работи со рудникот, но од ова компанија не изјавија дека нивни представници не може да бидат присутни во студиото затоа што не се во Македонија. Почнуваме со дебатата. Господине Ристоманов, добар ден, добро дојдовте во нашето студио. На последниот протест рековте дека нема да дозволите отворање на рудникот и порачасте стоп за профитерството. Од компанијата Euromax по вашиот протест стигна сообщение дека ширите лажни вести. Врз основа на кои анализи и податоци ги базирате вашите тврдења дека рудникот ќе загрозува експлоатацијата на рудникот, ќе загрозува животната средина? Најпрво благодарам за можноста да се и ние искажеме вака на преку вашиот медиум. И неколку објаснување на почетокот. Значи, овој последниот марш против рудникот Иловица во Босилово, што се случи, беше во организација на едно невладино здружение Младите од Иловица и Штука, кои што ние соработуваме со нив, им дадовме било каква морална, физичка поддршка и така натаму, но како што видовте таму, ние нити истапивме со наши говори, туку само нашето присуство беше тамо и тоа е во нивна целосна организација, што значи дека уште во старт, еве, ќе ги демонтирам нашите противници, кои што велат дека неколку мина, да не кажем, откачени активисти, го бунтуваат народот. Мислам дека веќе ја заострувате вербалната реторика меѓу вас и Euromax, еве тие лажни вести, па, вие велете стопна... Еве нас не обвинуваат дека ние шириме лаги, дека податоците што ги кажуваме не се вистините. Да. Тогаш јас поставам прашање, едно реторичко прашање, ако нивните податоци во студиите во кои што ни се достапни, ако не се вистинити, тогаш и нашите кажувања се невистинити. Значи, рековте дека се повикувате на нивни елаборати. Да. Што покажуваат податоците во овие елаборати? Како, значи, ќе биде влијанието врз животната средина? Ајде да почнеме овде. Во Скопје имаше пред извесен период и се още траја таа акција за спас на водно за неколку, да кажем, декари шума дава кој што совестните граѓани на Скопје се побуние сака да ја спасат. Е, замислите, ние таму треба да дозволиме да се уништи 7000 декари или 700 хектари шума во првиот период. Дабова шума кој што треба 200-300 години да израсте и ние да дозволиме само 700 хектара шума по зборовите на представникот на Euromax, кој на заедничка вака една емисија ги соопшти. Тие се неизвени податоци, не служам јас ова, и постојат видеоснимки, кај што тоа го обелоденува. Иначе, нивната концесија зафаќа простор од 1340 хектари, што тоа е огромно подрачје, кој што замислите се да тоа да биде пустош. Значи, не постоја зеленил, не постоја шума, ќе биде разорана земја. Значи, тоа е кратер кој што таму ќе се работи. Значи, тоа е доволно загадување. 50 тони експлозив неделно да се користи, ќе предизвика прашина, вибрации. Така да во нивните студии пишува дека за урок за 15 години струмичкото поле ќе биде покрено со 10 сантиметри по концентрацијата на прашина колку што е, изнесува 10 сантиметри на квадрат метар на целата струмичка плодна почва. Се замислите вие, кој ќе одгледува домати на 10 сантиметри, таква отровна прашина која што
ќе со експлозиите и со сите други нивни активности ќе се случи. Во нивните студии пишува дека 30% од водите ќе бидат загадени. Што значи тоа 30%? Ние ќе пиеме тие 70, како ќе знаеме кои се тие 30, кои се 70? Имам уште, да, уште многу аргументи. Да, ја вклучиме и господја Морачани. Значи, неудамна собранието усвои закон за минерални суровини, сулфурот и цианидот да не бидат веќе присутни при рударските процеси. Но зошто сега, еве, ниту тоа не е доволно за да се убеди населението дека експлоатацијата на рудата во Македонија е безбедна за животната средина? И во целиот овој период, веќе подолго од 2 години како што трае борбата против овие рудници, од самиот момент кога практично во јавноста беше обелоденото дека толку голем број на концесии тогаш за геолошки истражувања се дадени и тие можат. Имаше некаде околу 80, од кои не се сите за метални, има и за неметални суровини, мислам дека 18 за геолошки истражувања. Да, тоа се детални геолошки истражувања со кои што само се врши истражување, но после тоа таква е процедурата, тие можат доколку име во интерес на инвеститорот да побара и концесија за експлоатација. И кога бевме соочени значи со вакви податоци и бидејќи намерите беа главно дека она што беше објаснување дека ќе се користат цианиди и сулфурна киселина, тоа се сите рудници би биле евентуално нели од отворен коп со процеси на флотација и лужење во кои што се користат цианиди и сулфурна киселина, тогаш значи ние предложивме со Поповска измени и дополнување на законот за минерални суровини. И со тоа беше една долга процедура од 1 година во собранието, подложеше на многу и јавни дебати и во јавноста и во собранието јавна расправа, имаше и амандмани, значи само тоа рударско лоби исто така имаше свој барања и на крајот она што се донесе како решение во законот е дека практично со сегашната веќе важечка законска регулатива е забрането отварање на нови рудници од отворен коп со процеси на флотација и лужење со цианиди и сулфурна киселина. Но исто така, оно што е важно е дека при поднесување на барање за концесија за експлоатација мора да се наведе техничко-технолошкиот елаборат, да се наведат сите процеси, значи на кој начин тоа ќе се случува таа експлоатација. Исто така се зголеми и бројот на денови за кои треба институциите да ги дадат одобренијата, за да имаат подолго време да можат да ги разгледаат сите овие документи, а и јавноста да биде транспарентно информирана. Од компанијата коректно е нели да го спомнеме нивниот став, Euromag, значи вела дека тие ќе го отсранат цианидот од процесот за обработка на рудата и дека примарен производ на проектот Иловица Штука сега ќе биде бакарот. Односно, флотацијата, физички процес преку кој ќе се произведува бакарен концентрат и ќе биде транспортиран во топилницата во Бугарија. Значи, тоа е некоја промена која тие најавија. Почетно не беше тој процесот кој што се предведуваше. Сега го смениле и јас не можам во наивно се разбира да зборувам како мислат они да експлоатираат и што им е процедурата и постапката, дали ќе носат во Бугарија или така натаму. Но оно што е важно за нас како дом, како зелена партија, ние не сакаме загадувачки индустрии. Тоа не се однесува само на рударството. Ние за тоа имавме за целата оваа борба и поддршката од Европските зелени. Многу конференции, дебати, трибини, на сите протести сме учествувале. И точно и она што Ристо Манов го говореше. Југоистокот е земјоделски регион и таму треба луѓето и се занимаваат и треба да продолжат да се занимаваат со земјоделие и со туризам, еколошки туризам, рурален туризам. Тоа се чисти индустрија, да кажам, чисти стопански дејности, кои што се вообичаени за тој регион и кој што е географски и климатски погоден за такво нешто. Но неизводливо, некомпатибилно е да имате паралелно во земјоделскиот регион и рудници. Значи, едноставно тие дејности не се компатибилни. Немаме, значи, уште многу време. Неколку прашања и блиц одговори. Сте имале вие до сега неколку средби со Euromag? Сте се обиделе со нив да најдете решение за овој проблем? Ние нема шо нив со да преговараме. Нив се истечена концесијата. Очекуваме органите на управување, судовите, државата, владата, министерствата да си постапат по законот и нема шо ние да разговараме со нив. Ние бевме доволно само
да ги алармираме граѓаните за каква опасност станува збор. Граѓаните се пробудија. Мислам дека и последниот настан во Босилово докажа дека тамо со жив зид, како што рекува младите, ќе ви штитат своите домови и нема по никоја цена да дозволи. Кои се вашите идни чекори? Па ние ќе продолжиме. Ние одстапувате, значи вие? А па видите, ние објавивме кривични пријави, не адресирани до секој оној кој што ќе подпише на врз база на истечените рокови, ќе подпише дозвола за работа. Мислам, тоа е нонсенс. И премиерот е свесен, и министерството е свесно за сите тие невозможности кои што они ги барат. А нивните оправдување зошто не успеале да ги смогнат, да ги соберат сите потребни документи, оправдањето не држи, бидејќи наведуваат нефункционалност на државата, нонстоп избори, сме имале привремена влада и така натаму, но у такви нефункционални услови државни, они успеале во 2016 на 28 јануари да добијат втора концесија. Значи, абсурдна е и оправданието. Они си имат своји внатрешни проблеми, нека се ги... Вие ќе продолжите со протести, со... Ние ќе продолжиме додека не ги истераме не само Евромакс, и сите други белосветски фирми. Господи Марачанин, дел сте од владината коалиција. Кој е ставот? Сте имале разговори, предпоставувам, со премиерот, со владени министри, министерот за економија. Кој е ставот на владата за рудникот Иловица? Она што е важно е дека во Министерството за животна средина и просторно планирање, тука е постапката и тоа е она што е моменталната состојба, значи од институционална гледна точка. И таа студија за оценка за влијание врз животната средина нема добиено решение, значи нема одобрение практично од надлежното министерство за такво нешто и тој рудник не може да добие без оценка за влијание на животна средина, а интегрирана еколошка дозвола за да може да функционира. Така што рудникот Иловица нема дозвола за работа. И тоа е состојбата што е. Така што јас очекувам дека секој што е сериозен во проценка и што е одговорен и ја познава работата професионално, не може да даде позитивно мислење за оценка на влијание на животна средина на вакво нешто, каде е евидентно дека е против заштитата на животната средина. Ако ми дозволите да дополнам нешто што го спомнавте, значи, сакам да проверите ова лично вие, ако може да ни дадете информација на нас и на широката јавност, дали тие ја имат променето тој дел во таа студија, кај што го заменили делот дека нема да користат цијаниди и сулфурна киселина. Според нужни информации, бидејќи таа една студија, таа една студија се изработува, тоа е долг процес, и тоа што они сега зборат дека се откажале, тоа е само маркетиншки трик. Два пати, три пати. Вие не верувате дека они се откажале од да го користат цијанидот во рударските процеси? Не верувам, туку знам, тоа што два-три пати имавме средба отворена, дури и на последната средба во Струмица, кај што беше и Министерството со владата, и премиерот, и представниците на Евромакс, јас три пати прашав дали до владата и до Министерството имат доставено нов елаборат во кој што е опишан новиот процес со новата технологија. Три пати прашав, три пати не добив одговор за тоа што се знае дека немат. Според моите информации, нема такво барање на писмено. Ова е усно нешто објаснување. Не може после истечениот рок вие сега да достувате. Не може, затоа и самиот... Во кое што пишува со цијаниди, со сулфурникси, со сите тие работи. Затоа и важен законот да се вратам на ова, затоа што точно мора да се наведе елаборат техничко-технолошки. Која е постапката, што ќе се користи, така што не може веќе... на барање така едноставно да се добие
дозвола за ваков тип на стварно сериозна индустрија која што има и не само тука, секаде во светот, значи се тоа стандарди високи, затоа што е тоа се работи за загадувачка индустрија. Исто како што и за други загадувачки индустрии, стандардите се се повисоки и повисоки со цел, затоа што се виде дека е тоа штетно по животната средина и здравјето и се води сметка за тоа и во законската регулатива и во имплементирањето, што е уште повашно на законите. 15 минути имавме за овој разговор, помина, ви благодарам, господја Морачанин, господин Ристоманов, ви благодарам. Благодарам што бевте гости во нашето студио. Се надевам дека ќе имаме и друг пат прилика да разговараме на оваа тема. Гледавте Республика видео подкаст.